Работите за реконструкција на главниот градски булевар се во тек. Десната страна на булеварот изминатиов месец повремено беше делумно или целосно затворена. Се менуваа рабниците и се чистеше асфалтот. Пред еден месец, кога започнаа работите, градоначалникот Арифи најави завршување на овие активности за 50-тина дена. Кој ќе се реконструира, значи, во целиот тек од центарот на градот па до излезот за Скопје. Се работи за 900 метра во едниот правец и 900 метра во другиот правец, улица со ширина, булевар со ширина од секоја страните со 9 метри. Целиот булевар, според предвидувањата, би требало да заврши за повеќе од околу 50-тина дена. Така е предвидено или така предвидува реализаторот на работите и мислам дека ќе има добра динамика, брзо ќе се реализира. Денеска со машини за отстранување на асфалтот се работеше на булеварот Маршал Тито од центарот до кружниот тек кај поранешна лименка, по што се очекува да се стартува со поставувањето на новиот асфалтен слој.